Агресивни однесувања со вербална расправија и физичка присметка забележани во денешниот билтен на СВР Штип. Имено во текот на вчерашниот ден во 10 часот и 30 минути во полициската станица Кучани, вработен во телекомуникацијски оператор пријавил дека претходниот ден, околу 14 часот при преземање на службени действија во Кучани, женско лице агресивно се однесувало кон него и истиот бил спречен во извршувањето на службените действија. Запознаен е јавен обвинител и се работи на расчистување на случајот. По полнок пак во 12 часот и 25 минути во полициската станица Штип било пријавено дека на 7.10 и околу 23 часот и 30 минути во дом на улица Солидарност во Штип, по претходна вербална расправија поради нерасчистени должничко-доверителски односи бил нарушен јавниот ред и мир со физичка присметка помеѓу БЕ и ИЕ од една страна и ММ 65 години од друга страна, сите од Штип. По целосно комплетирање на случајот против лицата ќе бидат поднесени соодветни поднесоци.